Imalite deva ima vrednost ke Allah Jalešanohu. Imalite deva ima vrednost ke Allah Jalešanohu. Ako go napravi se zaradi Allah Jalešanohu, imalite deva ima golema vrednost ke Allah Jalešanohu. Allahu Akbar. Razmislite, imalite deva koji ga izrabotuvate, ima vrednost ke Allah Jalešanohu golema. Zato što ti si go izrabotev i si go dadev, se zaradi Allah Jalešanohu. A има луѓе кои многу од својот имот, од своето богатство дават, ама не го дават заради Аллах Джелешанохо. Го дават заради на очите на луѓето, заради луксузот на дунјавокот, само да видат дека тој дават. Пример, тој дава садака, се заради очите на луѓето. Тој помага, тој изработува, тој оди во джамија, тој клајна, тој оди во хач, тој оди на умра, тој извршува многу работи, а тие се големи дела кои ги прави на умра и на хач, али тие големи дела што ги прави, не ги прави заради Аллах Джелешанохо. Го прави заради луксузот, заради луѓето. Ако го направиш некое дело и мало да е искрајно, заради Аллах Джелешанохо, има голема вредност ке Аллах Джелешанохо. Има луѓе кои клајнат само и пет пати да клајнеш, брајки и сестри муслимани. Ова добро да го запамтите, ве молам. И пет пати да клајнеш, ако не го клајнеш искрено, заради Аллах Джелешанохо, џабе ти е све. Јас ке клајнам еден намаз, ама само да биди искрен, се заради Аллах Джелешанохо. Да не биди заради очите на луѓето, заради луксузот на дунјавокот, туку да биди све заради Аллах Джелешанохо. Све што ќе изработиме на дунјавокот, да го правиме се заради Аллах Джелешанохо. Само Аллах Джелешанохо да е задоволен со нас, а не луѓето да се задоволни од нас. Ние луѓето никогаш не можеме да ги задоволиме. И колку да помогнеме за луѓето, никогаш не, тие може би моментот ќе кажа фала, ама после па нема да биде благодарни. Човекот додека е жив никогаш не е благодарен. Никогаш не е благодарен. Луѓето не се благодарни од Аллах Джелешанохо кој му дават вид, кој му дава здравје, кој му даде две очи, кој му даде уши да слушат, раци да изработуваат, нози да шетат, ти не се благодарни од Аллах, па ќе бидат од луѓето. Зато, секој дело кој ќе го изработиш, да го изработиш и мало да биде, еден цен, еден денар да го внесиш заради Аллах Джелешанохо, тоа ќе биде кај Аллах Джелешанохо огромна награда. Затоа што ти све што го правиш, го прави се заради Аллах Джелешанохо. Затоа што ти не го правиш заради луксузот на луѓето, ти не го правиш за да луѓето се радуваат, ти не го правиш луѓето да биде задоволни, туку Аллах да биде задоволен од тебе. Аллах Джелешанохо да биде задоволен од тебе. Значи и малите дела има вредност кај Аллах Джелешанохо голема. Голема вредност има и малите дела. Ако ги направиш, се заради Аллах Джелешанохо. Ако го направиш, само Аллах Джелешанохо да биде задоволен, а не луѓето. Затоа што денешно време имаме и сами знаеме и сами гледате дека има луѓе кои стварно само прават само заради очите на луѓето. Само заради очите на луѓето. Јас клајнам, јас практикувам, јас ова правам, јас тоа правам, само со уста. Па со уста не можеш. Муслиман и муслиманка не е доволно само да тврдиш. За муслиманот или муслиманката не е доволно да тврдиме алхамдулилај, ние муслимани сме, а не го исполнуваме тоа. За муслиманот или муслиманката е задолжително да исполнуваат исламската должност. Мене доста луѓе ме мразат затоа што ја зборувам вистината. И мојата вистина која ја зборувам ги вреѓа. Ама не, мене не ме интересира. Ја додека можам, додека сум жив, иншаллах, ќе се борам за вистината, а кој сакат нека ме уриват и кој сакат нека ме зборуват. Вие сепак ме мразите, ама сепак јас сум Бурхан, ја сепак ја ве сакам. Ја не гледам вие да сте задоволни, ја сакам Аллах Джелешанохо да е задоволен со моите добри дела. Иншаллах, Аллах Джелешанохо ни се смилуват, да не упати на правиот пат, да разлееме својата благодарност, да го видиме својот пат кон патот, вистината и животот и да знаеме дека нема друго божество, друго божество, осем Аллах Джелешанохо. Па видите, брајки и сестри муслимани, кои треба вие да следите. Селам алейкум.